Младите умови ќе си одат од Македонија, се додека некој не се сети на нив. Студентите овде мизеруваат и тоа под секое човечко достоинство. Ова е пораката што ќе ја слушнете од најголемиот дел од нив, запрашани да го оценат студентскиот стандард во Македонија. Студентска стандард? Никаков е. Страмота. Условите во трета зграда се катастрофа. Не е реновирано, гледате и сами. Годинава и стара реприза. Нова сезона, стари маки. Без вода и парно грејење, живеат како на тест. Катастрофа. Собите се многу мали, нема топла вода. Значи ништо нема. Студенти да платјаат по 3000 месечно. Електричната хаварија во домот Стив Наумов се уште се санира. Дел од студентите синоќа излегува и на протест да бараат основни услови за живот. Студентските прашања во Македонија се актуализираат сезонски. И тоа кога на површина ќе избијат нерешените проблеми. Тие пак знаат да им бидат омилени на политичарите, особено во предизборието. Меѓутоа, според студентите, никој од нив досега не застанал вистински да се заложи и да ги реши, барем основните проблеми. Надлежните велат работат на проблемот, а додека не се реши им порачаа на студентите да се грејат со дополнителни грејалки. Проблемот е настанат како резултат на задоцнетата интервенција и поправка пред почетокот на грејната сезона на снабдувачот на топлинска енергија фирмата БЕК. Од компанијата информираа дека веќе работат и откаде уверува дека најдоцна до четврток ќе се реши проблемот. До тогаш ги информираме студентите дека може слободно да користат дополнителни грејни тела на струја. Дополнителните грејни тела во домовите се строго забранети, иако студентите редовно ги шверцуваат, бидејќи парното грејење велат не е доволно, а често и го нема. А за редовните дефекти во инсталацијата, надлежните претходно вината ја префрлаат токму врз студентите, бидејќи со дополнителни грејалки велат ја оптоварувале мрежата. Студентите пак редовно предупредуваат дека старата инсталација е како темпирана бомба, која може да предизвика и фатални последици.